Јас сум Лара Нелковска од девето А во Јан Амос Коменски и мојата прва книга за натпреваров се вика „Подоброто во филмовите“. На главните јунаци на книгава се на Елизабета и на едно момче наречено Вес. Во книгата се зборува за нивната љубовна приказна и како Елизабета си ја надминува стравот од љубов. Настаните се случуваат во средно училиште во Америка и се случуваат во околу годината 2019. Еден настан од книгата е кога Вес ја прашува Елизабета да идат заедно на матура и таа наоѓа секој можен начин да го избегне, но на крај, кога друго момче ја прашува неа да идат заедно на матура, таа се враќа кај Вес и заедно ја завршуваат приказната. Стоп.